Во рамки на проектот «Кампања за енергетска ефикасност на објектите во микрорегионот Пијанец и Малеш», во Делчево содржа првата работилница за анализа за исполнетоста на досегашните програми за енергетска ефикасност во општините Делчево и Пехчево. Работилница на која што целните групи, представници од локалните институции од овие две општини, анализира колку се имплементираат овие програми за енергетска ефикасност, колку објекти се поврзани и колкав е процентот на енергетско ефикасна исполнетост на овие објекти во јавниот сектор и во делот на јавното осветлување. Општина Делчево во изминатиот период беше една од редките општини што имаше стратегија, односно програма за енергетска ефикасност, и во текот на ланската година изготви втора програма за енергетска ефикасност. Во истата е обработено процентот на имплементација на претходната стратегија, значи тука влегуваат јавните објекти на 1000 метри квадратни кои што се во собственост на општина Делчево, тука детската градинка, училиштата, гимназијата, јавното предпријатие и самите згради на општина Делчево. Досега имаме спроведено многу проекти од областта на енергетската ефикасност. Највеќе мерки од областта на енергетската ефикасност се спроведени во детската градинка 7 септември и можеме да се пофалиме дека околу 99% оваа институција е веќе комплетно енергетска ефикасна. Инаку енергетски ефикасни мерки имаме спроведено и во Домот на културата, Обштинското основно училиште Ванчо Китанов, како и Обштинската зграда на Обштина Пехчево, во јавното осветлување, и можеме да се пофалиме со огромни енергетски заштеди. На 5 мај во рамки на кампањата имплементаторите на проектот подготвуваат информативен ден за граѓаните на Обштина Делчево, каде ќе биде презентиран 2-минутен спот со препораки за граѓаните за можностите што ги нудат енергетско ефикасните мерки за заштеда на домашниот буџет на граѓаните. Главна цел на нас како организација и како општини ни е граѓаните да ги упатиме, односно да ги информираме за предностите кои што ги дават енергетско ефикасните мерки, како во квалитет, така и во квантитет, за да можат да аплицираат во фондовите кои што ги нудат тие мерки да се имплементираат, но и од собствениот буџет да дојдат до заштеди на домашниот буџет. Проектот «Кампања за енергетска ефикасност на објектите во микрорегионот Пијанец и Малеш» е финансиран од Европската Унија. На национално ниво имплементиран од организациите «Милиоконтакт Македонија», «Коцка» и «Фонд», а на регионално ниво се имплементира од страна на Сдруженијето «Амброзија» од Пехчево и Регионалниот центар за застапување Делчево.